Одсекот за превенција при секторот за внатрешни работи од Струмица денеска го одбележа денот на превенцијата со посета на децата од градинката Детска радост. Активноста е во рамките на проектот полицијата поблиску до граѓаните што СВР Струмица го спроведува со ОПСЕ. Искрено ни е задоволство што оваа соработка трае веќе неколку години. Значи, нашите досегашни едукативни предавања кои што ги реализираме во детските градинки враѓаат со плод на тој начин што децата се едуцираат за почитување на сообраќајните знаци, правила и прописи. Уште еднаш ја изразуваме благодарност на детската градинка за соработката, затоа што заедно придонесуваме да ја вратиме довербата, да ја стекнат дечињата довербата во полицијата, заеднички да работиме на подигање на свеста, затоа што тие сте нашата идина и тие сте најранлива категорија на учесници во сообраќајот, а нашата грижа за нив генерално еве се покажува и на дел. Децата добија маички и новогодишни пакетчиња од началникот на СВР Струмица Танчо Пројковски, а на настанот присуствува и представници од ОПСЕ.